Анета, седницата почна во 11 часот, но точката за измените во изборниот законник беше прескокната. Како што знаеме, сите добро познато е дека се чека од лидерската средба лидерите на најголемите политички партии да се договорат околу формирањето на Државната изборна комисија. Имаше пауза до околу пред половина час, каде што се очекуваше дали оваа точка ќе остане на дневен ред. Неофицијално делот пратениците од овде велат дека измените во изборниот законник нема да се тргнат од собраниските седници, нема да се тргнат од дневен ред, се додека, односно тоа ќе им биде гаранција за власта на владачкото мнозинство, дека ќе се формира конечно Државна изборна комисија, која што нормално е задолжена за спроведување на референдум. Сега се чека да закаже седница, комисиска расправа, Илија Димовски, председателот на Комисијата за избори и именувања, па потоа да знаеме дали ќе се изберат овде членовите, па после повторно да се врати оваа точка на дневен ред на пленарна седница, каде што ќе се гласа според овие последни информации по стариот ЕРК со двотретинско мнозинство, а не со 61 глас. Ние ќе останеме овде да дознаеме дали ќе се закаже комисиска расправа, ќе ја проследиме и комисиската расправа, па подоцна во наредниот дневник повторно ќе се јавиме со најновите информации. Анета?